неколку години назад, затоа што пет-шест години назад ние имаме традиција, Средно земјоделско училиште Киро Бурнас има таква струка, лозарство, и ние поддржуваме оваа манифестација, како една традиција, Денот на лозарите и винарите, 14 февруари, Свети Трифон. Значи, една гранка, може, многу препознатлива гранка. Винарството и лозарството е гранка која на Македонија даде голем бренд пошироко во регионот и во Европа. Така да Куманово во минатото беше препознатлива точка во однос на неговото лозарството, вински култури и така натаму. Транзицијата си ја направи своето, меѓутоа оваа иницијатива е да преку едукација на млади кадри создадеме кадри за негување на виновата лоза, аналогно на тоа развој на винарските визби. Имам најава, овие наредни години ќе се појават неколку винарски визби во Куманово. Куманово, како што кажав, во минатото беше на картата на најдобри, посебно четински, никојскиот дел, каде имаме по старите географии процентот дека виногорско подрачје кое гаји автохтони лози, така да оваа традиција иде во таа насока да се поново реинкарнира и да се обнови оваа стопанска гранка. Мислам дека е тоа добар пат, директорката е доста амбициозна, вложува големи напори и енергија за препород на оваа гранка, а имаме заинтересирани и стопанственици кои во нареден период очекувам да направат убави винарии кои ќе бидат исто како и во другите делови во Македонија една туристичка атракција и ќе биде гранка. Благодарам за вашите ангажмани. Тука е професорот Арсиш, тука е директорката Весна, која исто така даде голем допринос во последните неколку години за развој на оваа гранка во едукација.